Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ нема да отстапи од барањето за предвремени парламентарни избори кои ќе значат излез од политичката криза. Партијата директно го прозва новиот премиер Димитар Ковачевски да признае дека се плаши од народно соочување. Бараат се да сама јасно да го каже нивниот став за изборите, но и дали прифаќаат менување на изборниот закон и една изборна единица. Ние се уште од СДСМ немаме чуено кој е нивниот став по однос на ова прашање околу изборниот законник. Од една страна ги манипулираат нивните коалициони партнери, помали партнери, дека се за предлогот една изборна единица. Од друга страна се согласува дека техничката влада се покажа како неуспешна. Од трета страна не сакаат да излезат на избори, бегаат од избори, се плашат бидејќи знаат дека ги чека пораз и оставале граѓаните да, односно да остават граѓаните да одлучат. Ковачевски пак барањето на ВМРО-ДПМНЕ за предвремени избори во време на криза го гледал како несериозно. Наместо да ја прифати фрлината ракавица од опозицијата за нови избори, но именување на изборниот законник, отфрлање на договорот за пржинска влада, премиерот повикува на партиципативно управување, односно соработка со опозицијата, стопанството на учната фела, синдикатите како би се надминале последиците од кризата. Ја повикувам и опозицијата, и академијата, и стопанските комори, и синдикатите заедно да сработиме во услови на криза, за да може да направиме помали негативни последици во однос и на стопанството и на граѓаните. Сите оние кои што сакаат тоа да го направат, вратата се отворени. Меѓутоа, барањата на ВМРО-ДПМНЕ во однос на единствено предвремени избори, тоа представува уцена, меѓутоа јас ви кажувам, јас сум човек кој што не подлегнува на уцени и не работи под уцена. Лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски веќе порача дека е подготвен да разговара за изменение на изборниот законник во однос на техничката влада, како и една изборна единица, се со цел да се дојде до предвремени парламентарни избори, а граѓаните да добијат влада која што ќе спроведува квалитетни реформи. Но и покрај барањето на ВМРО-ДПМНЕ да се заобиколи принципот на пржинска влада во последните 100 дена, апетитите на коалициониот партнер во владата ДУИ не се намалуваат. Првиот вице-премиер Артан Груби веќе кажа дека за измена на изборниот законник мора да има консензус. Сепак е дециден дека и да има и да нема техничка влада. Премиер Албанец во последните 100 дена на владата ќе имало. И помалите политички партии кои се дел од владата веќе му поставиа ултиматум на Ковачевски дека доколку не бидат прифатени нивните барања во рокот 3 месеци за измена на изборниот законник кој речиси една година е заглавено во собрание, тие нема веќе да ја подржуваат владата.